Пендаровски, само ваш коментар во однос на книгата? Дојдам као гостин, иако сум еден од коавторите, да кажам, имам свој артикал во ова таа книга. Драго ми е што конечно излезе во изданија на еден од најпрестижните светски издавачи. Имаме впрочем гостин од Велика Британија, од каде што се издавачите. Мислам дека никогаш нема да излезе, затоа што имаме други административни потешкоти. Драго ми е што излезе и се радувам што нашата публика ќе може конечно да прочита што освен мене другите врвни експерти во различни теми мислат за прилично долгата и мачна транзиција на Македонија. Ке се кандидирате ли за председател? Тоа е, од друга прилика ќе го говориме тоа. Фала.